Навистина денеска е голем ден за инфраструктурата во Република Македонија. Денес официјално ги започнуваме градежните активности за рехабилитација и модернизација на железничката пруга долж коридорот 10. Овој проект опфаќа целосен ремонт на пругите на 3 делници на потегот Табановце до Гевгелија и е само еден сегмент од целокупниот ангажман на владата на Република Македонија за подобрување на состојбите во железницата, пред се во делот на инфраструктурата. Денес официализираме почеток на активностите на делницата Табановце Куманово и Миравци Смоквица во вкупна должина од 26 км, за кој веќе е склучен договор за градежни работи. Инвестицијата во овој проект е 17,6 милиони евра, а втората фаза, како што напомена и директорот на инфраструктура, очекуваме самата тендерска постапка да започне кон крајот на овој месец. Тоа е за делницата Ногаевци Градско се до Неготино во вкупна должина од 31 км. Дозволете ми на кратко да подсетам дека владата на Република Македонија реализира и голем број на други активности и проекти во делот на железницата, меѓу кои и реконструкција на делницата Куманово Белјаковце, дел од коридорот 8 во должина од 30 км, и очекуваме некаде во првиот квартал од наредната година да склучиме договор за градежни работи. Очекуваме крајот на месец ноември, почетокот на месец декември веќе да имаме и распишано јавен повик во соработка со јавното предпријатие за изнаоѓање на градежна компанија која ќе работи на овој проект. Паралелно веќе изработена и физибилити студија и идејни проекти за поврзување помеѓу Кичево и Лин, односно со Република Бугарија, и очекуваме со средства од Европската унија почетокот на наредната година да има и повик за изработка на главен проект. Исто така во тек е реализација на подготвителни активности за модернизација на железничката станица во Скопје, чија модернизација треба да започне наредната година, но исто така и на поголем број на железнички станици долж коридорот 10, некаде околу 10 железнички станици треба да започнат со рехабилитација наредната година, а паралелно се изготвуваат и проекти за останатите делници од коридорот 10, тоа е Куманово Делјадровце, Драчево Велес и Битола Кременица со крак до индустриската зона Жавени. Сите овие проекти што ги напоменав, дополнително и проектот за набавка на нови возила во акционерското друштво Транспорт е една визија на владата како да се подобри ситуацијата во железницата во Република Македонија, бидејќи години назад многу малку средства се инвестирале во делот на железничката инфраструктура, а исто така и во возниот парк во акционерското друштво АД Транспорт Железници. Очекувам дека ова ќе придонесе кон поефикасно и побрзо движење на возовите во Република Македонија. Нека е со среќа. Благодарам.